Не може твојата пријателка да ги реши твоите брачни проблеми. Зошто? Ако поминуваш низ развод, сериозно преиспитување на односот или брачна криза, твојата пријателка не може да ти помогне да ја видиш вистината. Затоа што таа е емотивно инволвирана. Таа те сака, има свое мислење за твојот партнер, а и ја памети твојата историја, твоите солзи, твоите одлуки. И сѐ што ќе ти каже поминува низ нејзините емоции, не низ твојата реалност. Пријателката или ќе те брани по секоја цена, или ќе те турка кон одлука од сопствените стравови и искуства. Психотерапевтот не е дел од твојата приказна. Тој нема страна, нема очекувања, нема потреба да те заштити или да одбрани некого. Во терапијата не бараме виновник, бараме образци. Зошто остануваш? Зошто се враќаш? Зошто те плаши да заминеш? И што е тоа во тебе што сѐ уште нема добиено глас? Терапијата е простор каде можеш да кажеш сѐ, без последици, без осуда, без потреба да бидеш силна или паметна. Понекогаш не ти треба уште еден совет, ти треба јасност. Ако се препознаваш во ова, пиши ми порака. Постои начин сето ова да го надминеш побрзо и посвесно.